В работените во Тетовската обштинска хигиена на овој празник протестира за своите плати кои не ги добиле 4 месеци. Велат дека не барат ништо повеќе од тоа што им следува, бидејќи и тие се без здравствено осигурување, а без пари не може да одат ни на лекар. Ја е бајб кот, пар тре, пар катер му и рогат, док ја лишове. Пике е повар, е дито. Требајте рог со е лишове. Ја, во бајб апел, директорове, док и би кундер аскур. Ја и би кундер трогаве. Џубрет, док дадам ти морам, дели сат лишова катер му и рогат пастер. Ме вендиме, па вендиме. Јо луте. Кундер пулес ноки ми. Пуне ме низете ди ми рог, мон. А 14.000, 15.000 па ју јапа. Куа ушти ми, куа фмија, куа джојат. Ја кин бар на писиксај, озу три. Ен и бајт шам манополиме, шкој бај ја и тат шкоте директуари, шкоте секретарка, шкоа ги джиокио. Аскуш тук мер пърдеци. Шепи, шепи Йоанка, шкува и бон телефон. Шепи, кресори, директори, директори, да джи дони бейни. Добетот, унеку, буш, буш, јо, гаде не ба слеприт. Чален тоа, нук е марин, параси и шас пак нук е марин. А јаш проблеми, мај маса да че вен проблеми, дерите, ке он дале се е пунас. Се нук еш проблеми, прошемол, се куш ка бон, нук на интересон. Не, ве шкур, на интересон, екзистенца е он бала. Не, ке нема фјален, дефинитивиш, пар рога. Тоа пара ме ндеше да вет, се вште ир му тит, там баш ни фамилија, прошемол, ти еш крија фамилиар, пар рог, Домодоно ме во неја ме трему кадер мој ро. Уне пара дијаве, еде хала јам пак ме грип, шкој привати, шкој мар хапа по контрола за джанат. Ун не се, ун јам ме контролат, ама кам тали ми се прап, еде кто чи јам ме вендиме, еде кто нук кан сигуриме. Сигуриме ли бангуин фунд мујш, пар нисто тети, нисто нанти традитин, пар тради тред дитите фундит мујш. А ја нук ашт нјерзоре. Веднаш следеше реакција од Обштина Тетово, велат дека со приватниот оператор ќе се реши и проблемот со платите, а протестот на вработените го гледат како политички мотивиран. Важно е да се напомене дека Обштина Тетово веќе има подпишан договор со приватен оператор и овој договор ќе стапи на сила од 1 декември оваа година и ќе резултира со префрлање на работници од Обштинското предпријатие во новото предпријатие за управување со отпад. Со оваа измена сите работници ќе ги земаат платите редовно додека Обштина Тетово ја презеде обврската да обезбеди исплата на сите заостанати плати за овие вработени. Ние како институција ја разбираме состојбата со која се соочуваат работници. Работниците, нефлексибилна состојба наследена со години, но се сомневаме дека денешната реакција на денот кога сите го славиме празникот на знамето, може би е политички мотивирана. Ова не е прв пат вработените во јавното предпријатие Тетово да излезат на протест поради плати. Обштината пред една година задржа 25 милиони евра за плати на вработените во јавното предпријатие, но и по овие средства вработените се уште не успеваат навреме да добијат плати.